Добър ден, почитувани. Во текот на вчерашниот ден, СВР Скопје, единицата за недозволена трговија со дрога, подобиени оперативни сознанија, а во координација со основното јавно обвинителство Скопје, презеде обсежни оперативни мерки и активности, при што е реализиран случај на недозволено производство и трговија со наркотична дрога, поточно марихуана. При реализација на кривично-правниот настан, запленети се од наша страна 69 сакси од расат марихуана, две полиетиленски паковки од истата, дигитална вага и е откриена софистицирана лабораторија за производство на истата. Имено, на 2.3.2020 година, околу 14 часот во Скопски хиподром, од страна на полициските службеници на единицата за недозволена трговија со дрога, при извршен преглед и легитимирање на 27 годишно лице од Скопје, при што кај истиот се пронајдени две полиетиленски паковки од марихуана, така наречена позната на пазарот Сканк, која што е висока квалитетна тип на марихуана, и дигитална вага. По врз основа на нивните сознанија и предходното работно искуство и знаење кој што го имаат со себе, доени се до сознание дека истата е и за тој тип на марихуана потребни се софистицирани и посебни услови за одледување и чување на истата. Веднаш од наша страна е побарано се обезбеди усна наредба од судија во предходна постапка и е пристапено кон вршење на претрес во неговиот дом во село Булачани. При вршењето на претресот во неговиот дом е откриена софистицирана лабораторија за производство на тој тип марихуана Сканк, која што за ваше појаснување на црниот пазар достигнува цена од над 5000 евра во денарска противвредност за килограм или поточно кажано 5 евра по семка за расат. Истата таа марихуана во нашата земја не може да биде тоа семе произведено и потребно е да биде увезено само од Холандија, каде што само во тие услови и географската положба може да успее таму. Заради тоа се потребни софистицирани услови и софистицирана лабораторија за нејзино производство. При претресот од наша страна се пронајдени во домот кај лицето 69 сакси од истата, две полиетиленски паковки, над 2 килограми рефус на марихуаната спремна за понатамошна продажба. Лицето е веднаш лишено од слобода и во текот на денешниот ден од наша страна ќе биде поднесен соодветен поднесок, односно кривична пријава за недозволена трговија и производство на наркотични дроги. Ви благодарам, доколку имате некои прашања, повелете.